Нема заболени од коронавирус во општина Виница, информира градоначалникот Ивица Димитров. Има лица кои се во самоизолација, а се намалува и бројката на лица кои се во државен карантин. Граѓаните во главно ги почитуваат мерките на владата за заштита од COVID-19. За сега во општина Виница нема заболено лице од COVID-19, меѓутоа имаме 20 лица кои што подпишале изјава за самоизолација и 6 лица кои што се наоѓаат во државниот карантин. За сега граѓаните на општина Виница ги почитуваат мерките кои што ги донесе владата на Република Северна Македонија, како и кризниот штаб на општина Виница. Во однос на новата забрана за движење што ја донесе владата, која што стапува на сила од петок, 17 април од 16 часот, до вторник, 21 април до 5 часот. Кризниот штаб на Општина Виница донесе одлука сите деловни субјекти кои имаат можност за онлайн продажба и дистрибуција на продукти. Неопходно е да се пријават за работа во овие денови во кои важи строга забрана за движење. Пријавата на деловниот субјект да биде проследена на меморандум со основните податоци на правниот субјект, како и листа со име и презиме на лицата ангажирани за оваа намена, заверена со печат и подпис на одговорното лице. Пријавите на соодветен начин ќе бидат евидентирани во полициската станица во Виница за работа во време на забрана за движење, полициски час, и со тоа ќе се стекнат со дозвола за вршење онлайн продажба и дистрибуција на храна и други необходни продукти. Како и предходниот викенд, така и овој викенд на Општина Виница на својата веб страница, како и на страната на градоначалникот на Општина Виница, ќе обезбеди барање за сите граѓани кои што имаат аптеки, кои што имаат дуќани и кои што сакаат да ги снабдат граѓаните со продукти. И овој викенд можат да се пријават, потоа ние од кризниот штаб заедно со Општина Виница да ги пријаваме до полициската станица, се со цел за да можат навремено да ги снабдат нашите граѓани со прехранбени продукти, како и со лекови. Крајниот рок за поднесување на пријавите до Општинскиот кризен штаб за Виница е четврток 16 април 2020 година до 12 часот на телефон 033 361 945 или на мејл о vinica@t.mk.